Најавите за отпор за тестирањето на учениците не се остварија. Ова, според бројот на родители што досега се согласиле, го тврдат директорите на неколку основни и средни училишта кои ги контактираше Канал 5. За спроведување на скринингот се уште се прибираат согласности кои инаку училиштата треба да ги соберат за еден ден. Во основното училиште Коле Неделковски само неколкумина од родителите не се согласиле нивното дете да биде вклучено во скринингот, вели директорката Светлана Масларевска. Утрово ги сконтактиравме со родителите и јас во училиштето во Коле Неделковски има 25 паралелки. Само негативен одговор има од една паралелка, тоа од второ одделение. Скринингот е оправдан, оти помага во контролата на пренесувањето на инфекцијата, а треба да се тестираат поголем број или сите ученици, смета имунологот доктор Александар Петличковски. Апсолутно е оправдано да се тестираат учениците за рано да се откријат оние кои што евентуално би биле позитивни и тие би можеле да се отстранат од наставата. Е сега по прашање кој од тестовите, секако PCR тестовите се многу поспецифични, многу поосетливи и многу поточни за примена, но исто така се поскапи и потешки за изведување. Овде мора да имаме предвид дека со голема бројка на тестови се работи за сериозна сума на пари, така што е направено компромис, не се работи за некаква специјална манипулација, за некакво малтретирање, тоа е стандардна постапка која се применува во секоја лабораторија и не е поврзана со никакви значајни ризици. Доктор Петличковски вели дека треба да се воведе често тестирање за безбедни училишта, а според него резултатите од скринингот се важни и ќе покажат и дали е потребна промена на наставниот модел.